Можем, Бруно. Айде. Шо е проблема? Значи ти... Ама, гледай, нема шо да не знаеш. Песната е много едноставна. Значи, гледай, свири со чувство. Не бе, Бруно, пак не фали. Бруно, не ја факеш тука, не ја факеш тука. Ти ја факеш тука, значи фатија тука, кај шо е точката, разбираш? Ајде. Не, не значи. Абе, шо е со песна, нешто смеја?